обичално ќе се добавя на кумилица да ни поделуват пакетчиња, затоа е многу забавно. Денес ги израдува сите деца, исто така израдува другите деца, така да ви благодарим што помагат на кумилица, тоа е од нас. Каква порака ќе испратите од Сдруженијето до сите граѓани на Општина Кумановo? Тој ги поздрава сите доглуви на Општина што ќе гледат и поздрав на тие што ги познават, го питувај се што ги има тие другари, значи за сите градови поздрав и за тоа што ќе може да го видат тоа. Тоа е, на пример,